Цената на нафтата неделава беше на високо ниво поради ладното време во Америка и Канада. Скапата нафта не им оди во прилог на производните компании, поради што неделава беше забележан пад на индустријското производство во Еврозоната и Америка. Да ја погледнеме анализата на FX Leader. FX Leader, партнери UI по инвестимето сигурно. И оваа недела на финансискиот пазар имавме доста интересни движења. Цената на енергенсите, а пред се на сировата нафта, е се уште висока, поради ладното време во САД и Канада, што предизвикува притисок на пазарот и ја отежнува испораката. Важно е да се нагласи дека цената на сировата нафта ретко се задржува над 100 долари за барел, подолго од неколку недели, доколку на Блискиот Исток не се забележани некои политички нестабилности. Така да аналитичарите и стручњаците сметаат дека цената на сировата нафта во наредните недели би можела да го достигне врвот и да направи корекција на цената под 100 долари за барел. Од друга страна, скапата нафта не им оди во прилог на производните компании. Според податоците кои ги добивме во текот на неделата, индустријското производство во Еврозоната и во САД е во пад. Овие вести предизвикаа застој во растот на цените на акциите, така индексот на најликвидни американски акции Standard & Poor's 500 застана на цена од 1838 индексни поени и од почетокот на оваа недела имаше бочно движење. Од компаниите кои секако имаат голема пазарна капитализација и секако значително влијат на движењето на индексот, можеме да ги извоиме Coca-Cola, чи профит после даночувањето падна за 8% во однос на предходниот квартал, што доведе до пад на цената на овие акции од 4% во вторникот после отварањето на пазарот. На нашиот сайт може да ги пратите новостите од светските пазари, со едноставно кликање на новости и прилет на пазарот. Во овој дел имате економски календар, кај што се сите најбитни информации означени со пикови. Прво што треба да направите е да го подесите, да подесите временската зона. Значи, тука е Скопје, Сараево и Сабмит. После, он ви дава по локално време, значи по македонско време, кои информации се најбитни од пазарот. Еве за денес како извоев како најбитна информација за нафтата е API Weekly Crude Oil Stocks, значи ова се за залихите кои го дава Американскиот институт за нафта. Моментално се очекува 2100, 2,10 милиони барели беше во мината недела, па ако има намалување на овие залихи, може да дојде до зголемување на цената на нафтата, бидејќи побарувачката е зголемена. А ако дојде до зголемување на залихите, тогаш може да дојде до намалување на цената на нафтата, бидејќи побарувачката е намалена. Значи за следната емисија, вие најавувам информацијата која ќе биде објавена во понеделник. Еве сега ќе ви покажам и на економскиот календар. Значи, таа информацијата од Consumer Price Index во Европа, значи тоа е цена на мало потрошувачката во Европа, која треба да ни даде сигнал за економијата во Европа како ќе се движи. Ова информација, ако е позитивна или негативна, ќе даде големо движење на еврото. По последната емисија ќе го покажеме тоа движење и таа информација како може да се искористи во ваша корист.